Пајакот е најпознатото, чекај, што е пајак? Пајак. Пајаците се осумножни членконоги кои припаѓаат во редот Аранае, иако многу често се мешаат со инсектите, тие сепак не се инсекти. А не се ни членови на истиот подтип во кој се класифицирани инсектите. Пајакот е најпознатата осумножна членконога последниве денови. Зашто? Функционер на ДУИ нападнал полицајка која му викнала пајак. Нападнатата полицајка е Начковска, а Сани само ми викаше, а самата се удри во пајакот. Сигурно полицајка му има згазнато на нога на пајаков. Да видиме што се дешава по Твитер. Брзо заборавивте дека и Ријана си има удрено у пајак служба. И ја мислам така. Ова со пајациве нема смисла. Мислам дека треба Анима Мунди и другите организации да превземат нешто. Не е убаво да се пуштат пајаци на улица. Гледајте што се дешава. Миле паника. Не се закачи со мене. Ќе те погледнам строго. Ќе те натерам сам да се удриш во специјално возило, пајак. Легенда. Не сакајќи само се удрила од пајак возилото. Изгледа затоа го и викнала колегите да го искарат возилото. Тачно. Чудесната. А замислете некој отровен пајак да бил пајакот што ја удрил. Гледајте малце позитивно, бре, луѓе. Среќа што немаме отровни пајаци што се шетаат по улиците. Сѐ уште, сѐ уште. Ако не се превземе нешто, мислам дека и тоа ќе се деси. Да се доведе задолжителна нова обука на полицајците, тепање со пајак. Како што тргнала работава на секој чекор пајаци, мислам дека треба и ние обичниве луѓе да земеме часови на некој курс. Вистински пајак не удира полицајка. 1998, година на октопод, 2018, година на пајак. Најлоша клетва, да те удри пајак. И замисли. Се караш со некого и не можеш никако да му вратиш, а толку си полн со гнев внатре, му викаш: "Дај Господ да те удри пајак." Тоа е најлошо, тоа е полошо него ли да му кажеш да ти умре мајка. Тоа е полошо него ли да кажеш: "Дај Господ деца да немаш." Да те удри пајак. Да те удри пајак. Со колку најјаче нешто до сега. Со колку си била пред мене? Жими све со ич. Пајак ми има плестато. Пајак бара слободна полицајка за чукање. Заинтересирани, обратете се кај дечко. Мислам дека има отидено предалеку. Што си таква, бе? Каква, бе? И лупа бокс. Па ко пајак да те каснал. Пајак Тајсон. Следен пат кога ќе видам пајак. Александар, кој ти е ова што ти лајкнала на Инстаграм? Маче, сакаш да те удри пајак? Ретка слика од Роки кога се удира во пајак. Ова е длабоко прашање. Дали оние што сонуваат пајак навечер се удираат јако пред спиење? Љубов, што сакаш за 8 март? Пајак. Под хитно поставување на сообраќајни знаци, пази пајак. Леле, пајак во ќошот. Абе, не го тепај, пари носи. Е, да бе, после од мене да ми истепа. Идење по невеста со пајак, па да видам кои мангупи врата ќе држат. Ако не, па да нарачам еден пајак за Мојана, веќе два дена ме нервира. Гледај вака се, друже. Погоре, погоре, кога ќе напишеш пајак на Твитер, имаш од Златна книга, пајак служба на град Скопје. Тука имаш секакви информации за нив, дури имаш и телефон, еве го телефонот, 02 246 5156. Отворено 24 часа. Побарај ги. Не ми е јасно зашто кога отвораш пајак служба, препорачани резултати полиција. Дај ми 10 динара. Немам. Дај ми 10 динара, не те бие пајак. Нати. Паркер го касна пајак и стана Спајдермен. Полицајкава ја тепал пајак и сега ќе стане ли Спајдер Грл? Поранешно: "Девојче, имам дечко." Сегашно: "Девојко, ме удри пајак." И тоа беше тоа за ова видео. Се надевам дека ви се допадна. Ако ви се допадна, стиснете лајк, шер, сабскрајб. Се гледаме во наредно видео.